Добре дојдовте во новата епизода на дискусиите Јасно и гласно на Радио МОВ. Дури третина од студентите почувствувале дискриминација на своја кожа, а нешто под 7% од идните академски граѓани пријавиле дискриминација на нивниот факултет. Дополнително поразително е и тоа што само 8% од студентите знаат дека на факултетите има постапка за пријавување дискриминација. Ова се дел од податоците од неодамно објавеното истражување на МОВ за студентска перцепција на дискриминација, во кое беа анкетирани студенти од 4 најголеми државни универзитети: Скопскиот УКИМ, Штипскиот универзитет, Универзитетот во Тетово и Универзитетот во Битола. Денеска зборуваме токму на оваа тема за тоа колку дискриминацијата е присутна во високото образование и како студентите ја перципираат оваа појава. Моето име е Даниел Евросимовски, а со мене денеска дискутираат и Софија Георгиевска, професорка на Филозофскиот факултет при УКИМ, која е и авторка на истражувањето, Теја Мицевска, студентска правобранителка на УКИМ, и Елена Петровска од мрежата за заштита на дискриминација. Ви благодарам на сите за учеството во оваа дискусија и на самиот почеток, професорке Георгиевска, ќе започнам од вас. Би ве прашал кои беа најневообичаените или најчудните наоди од истражувањето на кое работевте? Благодарам, Даниел, благодарам што навистина еве мислам дека веќе се поотворено и поотворено се зборува за оваа тема која што е исклучително важна и која што мислам дека се повеќе треба да заслужува простор во етерот, особено што ваквите истражувања навистина многу често знаат да кажам и да не освестат и да ни покажат колку е важно и колку на студентите им е потребно да зборуваат на оваа тема. Јас ќе почнам можеби некаде од крајот и што е она што најмногу да речам ми изненади. Ми изненади потребата што студентите во рамки на фокусните групи и во рамките на оние отворени прашања беа исклучително среќни што се прашани за вакво нешто. Беа исклучително среќни и задоволни што имаат можност да споделат вакво нешто. Од друга страна, потребата да се слушне нивниот глас и нивното мислење. Имено станува збор за анализа која што опфати навистина голем број на студенти, која што опфати студенти и од урбана и од рурална средина, од 4 државни универзитети, каде што можеме да видиме дека навистина студентите горе-доле имаат речиси идентични мислења во однос на согласно универзитетите од кои што доаѓаат, меѓутоа во многу голема мера се разликуваат според останатите, да речем, релевантни или демографски карактеристики, па така студентите кои што живеат во урбана средина можеби се повеќе се чувствуваат, јас очекував можеби дека нели на пример овие студенти ќе бидат оние кои што ќе бидат помалку дискриминирани, особено заради местото на живење, меѓутоа ние не добивме таков податок. Она што загрижува и еден алармантен податок е дека студентите со попреченост, секој втор студент со попреченост се чувствува дискриминиран. Она што исто така представува алармантен податок е дека студентите кои што се припадници на ЛГБТ популацијата често размислуваат и да се одселат и од државата и да го напуштат универзитетот и факултетот на кој што живеат токму поради тоа што биле мета на дискриминација. Меѓутоа би кажала дека има и податоци кои што знаат и кои што се и доста позитивни, а тоа е дека студентите чувствуваат и универзитетската и факултетската клима како прилично безбедна средина за живење, за студирање. Исто така академскиот простор го чувствуваат и како прилично близок, како место кое што ги прави среќни, исполнети, како што место каде што може да се надоградуваат. Меѓутоа имаме одредени групи на студенти, повторно ќе кажам еве како студентите од друга националност кои што не секогаш се чувствуваат прифатени, или кога зборуваме за социјалната дистанца, тоа е онаа позната Богардусова скала која што ни покажува колку ние сакаме да бидеме во присуство на некој кој што е поразличен од нас, не покажува дека ние многу помалку, односно дека студентите многу помалку и многу поретко се во друштво на лица со различна националност, се во друштво на лица кои што се со студенти кои што се со попреченост, дека некако повеќе како те се создаваат една микроклима и микросредина во која што се дружат припадници на студенти кои што некако помеѓу себе можеби се нарекуваат како да речам исти и не се толку подготвени да бидат поразлични или да бидат во друштво на поразлични од оние кои што се поразлични од нив. Од друга страна на прашањата нели каде и колку често ја пријавуваат дискриминацијата, интересно е што се уште деканот го гледаат можеби како најмоќна фигура, онаму каде што најчесто ја пријавуваат дискриминацијата. Можеби еве накратко ова се некои прашања кои што понатаму треба да побудат идеи за размислување.
Сега сакам да прочитам две изјави од студенти кои се вклучени во истражувањето, како некоја фокус група, предпоставувам, која што сте ја правеле. Еден од студентите кој што го има во истражувањето вели: јас лично наидов на дискриминација на факултетот каде што студирав за начинот на оценување како и на вработување. Например, повеќето студенти кои имаат привилегии, деца на професори, ректори, партиски припадници од познати и богати семејства, ги добиваат своите оценки без да доаѓаат на предавања или без никогаш да полагаат испит. Друг студент пак посочува друг вид на дискриминација, вели: се случува девојчиња да бидат бутнати неколку пати поред само затоа што само за професорот повторно да ги гледа следната година, или пак да оценува со сексуална придобивка за оценка. Па поради ова многу девојчиња кога одат на предавања или испити внимаваат на тоа да изгледаат ужасно и валкано со цел да го положат испитот. Ова е катастрофа, заклучува студентот. Теа, сега сакам на тебе да се префрлам. Еве, според твоето искуство, колку се чести ваквите примери и кои се најчестите поплаки кои стигаат еве до вас како студентски правобранител? Така да. Во тој поглед јас би сакала да кажам дека пред се поплаките кои што пристигаат се во многу мал број, што е еден погубен факт со оглед на тоа што можеме да согледаме дека дискриминација навистина постои во рамките на нашиот универзитет, било да е тоа преку направени вакви анкети, или исто така ние како една група на студенти во моментов правиме еден приречник за заштита од дискриминација, за чија што со цел да го изработиме, спроведовме анонимни анкети, меѓутоа и таму согледуваме сведоштва на студенти. Меѓутоа, поради фактот што таквата анкета е анонимна, тоа представува една пречка да не може да се постапи во конкретниот случај, бидејќи не знаеме на кое лице му се случило таквата дискриминација, на кој факултет и сето тоа. Меѓутоа, сепак и тие податоци се од значење со оглед на фактот што се согледува реалната слика, колку навистина постои дискриминација во рамките на нашиот универзитет. Сега, такви случаи не се пријавувани. Јас би го споменала најпоследниот случај за дискриминација кој што беше пријавен кај мене, а тоа е во поглед на студент на факултет кој што е со Даунов синдром, за кој што професорот не сакал да го положи студентот воопшто, бидејќи рекол дека неговиот чин не му дозволувал да положи студент кој што има таква попреченост. Сега, тоа е нешто што според мене воопшто не треба да постои не само во универзитетот, туку и во целото наше општество. И ние како студентски представници се бориме против тоа. Сега ние се соочуваме со потешкоти токму заради тој недостиг на пријави, иако сме свесни дека постои дискриминација. Јас сум била, откако сум назначена за студентски правобранител, сум добивала и пријави каде што пишува буквално другар на некоја студентка. Меѓутоа со многу оскудни објаснувања во смисла на тој факултет пријавам дискриминација по таа и таа основа што се случи на моја другарка. Сега видете тоа на тој начин би се довела, ако сите студентски правобранители безусловно постапуваат, ќе се дојде до една арбитрерност, која што сепак не треба да постои, бидејќи како представници ние треба да представуваме еден мост меѓу студентите и универзитетот на друга страна или професорите. Во таа насока ги охрабруваме постојано студентите да пријавуваат, меѓутоа повторно цело време се наметнува прашањето зошто не доаѓа до пријавување и веројатно е и неинформираноста на студентите, според мене, неинформираноста за тоа што значи дискриминација, кои се облиците во кои што може да се пријави, дали станува збор на пример за дискриминација, дали станува збор за дискриминаторски однос. А другиот фактор веројатно е недовербата во студентските представници, што мора да се истакне како еден исто така реален проблем. И претпоставам дека ние сме па и така навикнати во нашата држава општо да немаме доверба во било каква институција која што е поставена, во која што треба да веруваме. Затоа и ние, јас го споменав прирачникот, ќе го споменам пак, се надеваме дека на тој начин ќе ја доближиме таа тема, ќе кажеме, ќе им дадеме до знаење на студентите дека не се единствени, дека ова е еден заеднички проблем против кој што мора да се бориме. И се надеваме дека тоа ќе се смени во иднина, секако свесни сме дека ова не би бил некој си брз процес, не може многу брзо да се случи тоа, особено кога се работи за едукација, веројатно и полов процес, меѓутоа дури и на долги стази, ако резултира со искоренување на овој проблем, тогаш ќе се смета за успешна борба. Елена, како што кажа и професорката, истражувањето покажува дека социоекономската,
националната и религиозната припадност, како и попреченоста се меѓу најчестите основи за студентска дискриминација. Ме интересира како вие ги коментирате овие наоди и овие податоци. Здраво и од мене. Благодарам за поканата за учеството во емисијата. Имам можност да ја слушам и професорката на првичната промоција на истражувањето и навистина читајќи и разгледувајќи ги наодите, можам да кажам дека навистина на моменти сум запрепастена и негативно, во негативна смисла. Се уште во 21-виот век на овие високообразовни институции каде што студентите треба да представуваат една критична маса каде што тоа според мене се места каде што треба да се кршат тие стереотипи, бариери, табуа кон се она кое што е поразлично или некој поразлично се чувствува или пак согласно здравствениот статус има некоја различна состојба. Кај нас е толку зацврстени и истражувањето тоа го покажува, го детектира и представува, ова истражување го гледам јас како една основа за уште понатамошно подлабинско навлегување во овие проблеми. Опфаќа повеќе аспекти, има доста информации, податоци, меѓутоа сметам дека разговарајќи за дискриминацијата од една страна можеме да ја гледаме и низ, како што тука и во самото истражување опфатено, и низ правила, правилници, постојање на студентски народни правобранители, така натаму. Тоа е секако една конструкција на систем, механизам за справување со дискриминацијата, меѓутоа од друга страна сето ова станува декларативно на универзитетите понашто можам да го видам, а и согласно нашата работа во изминатите години, кога ќе ја видиме реалната состојба. Значи имаме и декларативни залагања, имаме реална состојба која што ова истражување треба навистина да се даде на сите универзитети, на сите ректорати, деканати, навистина сериозно да го земат во предвид, со оглед на тоа што ние тука имаме искази и состојби од студенти кои што сакаат да ги напуштаат факултетите заради тоа што се припадници на ЛГБТ заедницата или се со одреден вид на попреченост, каде што се чувствуваат несрекни и сакаат, не се чувствуваат нити ценети, нити прифатени. Колку е болно тоа да се слуша за млади луѓе кои што сакаат, значи, да бегаат од средини. Од каде да бегаат? Попрво општеството, исто така со доминантните овие стереотипи, предрасуди и насоченост кон овие луѓе, истото не му нуди, како да кажам, некоја друга визија. И сметам затоа дека е многу важно како таа клима на универзитетите, односно факултетите, би се подобрила во скора иднина, јас би рекла. Ја се осврна тоа дека чекорите се побавни се, меѓутоа сметам дека со многу труд, со многу повеќе организирање, мислам дека и во поскоро време навистина може да се засили борбата со дискриминацијата со оглед на тоа што сега зборувам, сум представничка на мрежата за заштита од дискриминација, каде што 11 членки организации е составена од 11 членките организации кои што веќе повеќе од една декада работат на искоренување на дискриминацијата и во високото образование. Значи сме имале доста активности, доста обиди да се реагира во однос на содржините на книги и така натаму, и се уште се соочуваме со содржини кои што ги зацврстуваат, ги потврдуваат овие стереотипи, дали е кон ЛГБТ заедницата, дали кон трансродовите лица и така натаму, дали е кон со расистичка или кон жените и така натаму. Понатаму ќе се осврнам во разговорот кои некои сме имале некои наши активности, нешто ново исто тоа што мислам дека ќе биде корист за студентите, меѓутоа сакав баш да ја прашам професорката со оглед на тоа што самиот ти во најавата спомна во однос на социоекономската состојба. Тука има еден податок каде што се вели дека во однос на задоволството од климата на универзитетот се вика така најзадоволни од климата на универзитетите и факултетите се студентите кои се проценуваат себеси дека потекнуваат од семејства со висок социоекономски статус, а најмалку задоволни оние кои потекнуваат од семејства со низок социоекономски статус. Многу често социоекономскиот статус се поврзува и со квалитетот на живот и општо со задоволството од животот, па веројатно и оттаму произлегува дека колку е повисок социоекономскиот статус, толку студентите се позадоволни од академската клима.
Јас наистина сакам кратко да ја запрашам професорката, пошто ова е многу интересен податок и може да води на различни страни и сакам чисто да ја прашам кој беше нејзиното искуство од анализата и како, на што поточно ова се однесува со оглед на тоа што ако имаме ранливи категории на студенти, да речеме, кои што се од ЛГБТ и заедницата, и кои што се сиромашни, дали е поврзано исто подлабоко има некоја анализа каде што нивниот квалитет на живот дополнително ги обременува или во која насока е ова потврдено? Професорке, само мјутнете се, одмјутнете се. Одлично, навистина одлично прашање. Јас многу ти благодарам за ова прашање. Именно квалитетот на живот многу често кај нас сега нели се поистоветува и со добросостојба, благосостојба, во поново време некој ќе рече и ментално здравје, стана толку актуелно во период на ковид. Јас на темата квалитет на живот прилично долго работам и кога станува збор за квалитет на живот, некако постои еден прашалник кој што, ајде да кажам, можеби е највеќе применуван во светски рамки, опфаќа физичко здравје, ментално здравје, да социјални контакти, да емотивен живот и да лично интерперсонално чувство кон тоа како ние се чувствуваме самите. Сите истражувања, јас дополнително генерално многу често, бидејќи предавам методологија и статистика, знам со студентите, нели секоја година со цел и студентите многу полесно и многу подобро да ја совладаат материјата, спроведувам истражувања на различна тема, дали тоа ќе бидат на студенти од филозофски факултет, дали тоа ќе биде во нивна целна група, нели каде што они би го дисеминирале прашалникот. Податоците не покажуваат дека барем нели искуството од она што не можам да кажам дека е репрезентативен примерок, меѓутоа генерализацијата и во светски рамки покажува дека луѓето кои што се проценуваат дека имаат подобар квалитет на живот, се чувствуваат посрекни. Сега што тука нели подразбираме под квалитет на живот? За некого, и некој ќе рече квалитет на живот е да имам добра појдовна социоекономска основа, некој ќе рече дека да ми бидат задоволени основни базични средства, и токму поради тоа, значи не можам да кажам, нели не можеме со сигурност да кажеме дека лице, вие споменавте ЛГБТ лице или лице со попреченост, има дали тоа лице кој велиме дека има полош квалитет на живот ќе биде помалку задоволно и слично. Тоа зависи од тоа колку, и затоа велиме добросостојба или квалитет на живот, субјективно чувство, нешто што не зависи генерално од тоа како другите го гледаат. Имено многу луѓе, нели, јас исто така работам и на тема на позитивна психологија, и некој ќе каже, нели, или кои се најголемите митови во позитивна психологија? Да имав уште повеќе пари ќе бев побогат, или да имав да бев барем малку помлад ќе бев побогат, или да бев поздрав побогат, посреќен. Да бев поздрав ќе бев посреќен и слично. Така што генерално, значи, тоа зависи од тоа генерално тоа зависи од тоа колку ние и како ние субјективно го проценуваме нашиот квалитет на живот. Меѓутоа, во најголема мера се смета дека постојат одредени предиспозиции што влијаат прз тоа да ние имаме добар квалитет на живот. Без оглед дали е тоа субјективно или објективно, кога е направено поголемо истражување, во поголема мера опфатени се одредени критериуми, а тоа се дали лицето во некаква релација или има блиски релации со некого, дали конструктивно го користи своето слободно време, каков е нивниот социоекономски статус, какво е нивното физичко и ментално здравје. Така што во зависност од овие параметри и од многу други, зависи каков ќе биде квалитетот на живот. Во оваа реченица тука која што јас ја имам наведено, се смета и се покажало во голем дел на истражување дека студентите и младите кои што имаат подобар социоекономски статус, се смета и самите проценуваат дека имаат подобар квалитет на живот, не дека се посрекни, туку дека имаат подобар квалитет на живот од аспект на тоа дека им се дозволени повеќе, односно овозможени повеќе социјални активности, повеќе активности кои што можеби дел од другите студенти не можат да се ги дозволат. Значи зборуваме за активности од типот на спортски активности, зборуваме за активности од типот на културни активности, активности од одење на дополнителни едукации, курсеви, патувања, што да не се лажеме дека придонесува за квалитетот на живот и од друга страна за задоволството.
во таа насока. Да, ви благодарам. Чисто да, сакам да направиме корелација како на пример и условите на факултетите и ова издружување и наместо за социјална инстанца ние да зборуваме за кохезија, нели? Дај Боже. Соработка меѓу студентите и во таа насока сакав да поентираме дека самата клима на факултетите, самата отвореност која што би ја стварале, секако влијае на квалитетот на живот, особено на маргинализираните и ранливите луѓе, со оглед на тоа што ако го земеме и податокот дека тие сакаат да си одат од факултетите, сакаат да си одат од државата, како ние креираме општество за овие млади луѓе да се чувствуваат на крајот на денот среќни, прифатени и ценети. Тоа се нели тие работи, освен наспроти, пак ќе се вратам на првичната точка на мојот разговор, декларативното залагање. Тоа е одлично. Ние како мрежа заштита од дискриминација се залагаме за подобрување на механизмите за заштита од дискриминација преку секако подобрување на етичките кодекси, вклучување на антидискриминациони клаузули. Тоа го гледам дека на факултетот во УКИМ мислам дека е понапредно. Видов во вашето истражување има и за Штип. Мислам дека тука далеку послабо стои факултетот во Универзитетот Укло во Битола и од ето нема податоци за жал. Ние како мрежа за заштита од дискриминација сметаме дека институциите имаат обврска да обезбедат образование насочено кон целосен развој на личностите и убаво вие го кажувате тоа и ние тоа го потенцираме. Секој од студентите кој што е запишан на факултетите, а секако и кадарот, нели, треба да го користи својот потенцијал. Ние се уште доволно не зборуваме за проблемот со дискриминација, булинг на високообразовните институции, дури и кон сами професори кои што можеби се различни од другите и така натаму, така што навистина е една широка тема која што сметам дека треба да биде навистина поактуелна и да не се сведува на тоа дека да, ние ќе да речеме ректоратот, тоа е супер напредок дека ќе го сменат правилникот за издавачка дејност при ректоратите кои што нели ќе наведува дека навистина не научни, не основани податоци не треба да им се сервират на студентите кои што понатаму пак ќе прераснат во личности, професионалци кои имаат одредени професии, ќе работат со луѓе или било како, и наместо да перпетуираат стереотипи, тие треба да бидат едноставно луѓе отворени кои што имаат добра критичка мисла и кои што нели ќе застанат на страната на науката, а не на предрасудите. Тоа мислам дека сакав во овој дел да го потенцирам, па понатаму ќе продолжим. Сега да се префрлам на Теја. Теја спомена дека студентите немаат голема доверба во студентските представнички тела. Првото прашање ми е зошто е таква ситуацијата, а второто прашање е исто она што се спомена е дека слабо пријавуваат дискриминација. И за тоа прашањето ми е зошто. Некои од одговорите кои што еве во истражувањето се споменати, кои што ги даваат студентите зошто не пријавуваат дискриминација, да не дојде во конфликт со професор, страв дека нема да го пушти на испит, да не ме фатат на заб во наводници. Знам дека дури имаше едно мислење дека знам дека нема тоа да биде анонимна пријава, дека ќе се дознае која дал пријавата. Зошто ваков страв кај студентите? И второто, значи, зошто толку ниска доверба кај студентските представнички тела? Така, да, па тука јас проблемот го детектирам пред се поради фактот што ние како представници, нови легитимни представници, сме од релативно краток временски период, значи година и пол до две, што воведени со новиот закон за високо образование. Сега сметам дека нема доверба поради тоа што кај нас бариера представува и фактот што кој случај да се пријави, дури да има успешен случај каде што постоела дискриминација па се тргнала, тоа мора да е во тајност да се спроведе целата постапка, што сметам дека е еден од примерите зашто, например, не можеме ние да објавиме успешно решен случај на дискриминација, например, бидејќи студентите не сакаат да се дознае дека воопшто била поведена таква постапка. После тоа јас, еве, например, сум имала случај, и тоа во доста скоро време, каде што еден студент ми се јави да ме сконтактира, ми објасни зашто станува збор, дека студентот сметаше дека професорката го дискриминира на некоја си
лична основа, меѓутоа кога почна да ме прашува дали како вика вие постапувате, дали ќе треба до деканат да се пријави, дали професорката ќе дознае кој сум јас се плашам дека ако дознае дека и ќе го презапишам предметот и пак ќе паднам. Да се надам дека со тек на време ќе се искорени тој страв, а на кој начин само со едноставно да се направи да исчекори повеќе доверба, да си место така сметам ако се сензибилизира повеќе темата и да се свати дека да сватат студентите дека ако почнат што повеќе пријавуваат, толку повеќе ќе има една превентивна функција целото тоа пријавување, бидејќи ако професорите знаат дека се постапува против дискриминација, нормално ќе се плашат тие самите да дискриминираат и да се поставуваат дискриминаторски. Елена, како активисти често алармиравте предходниот период на дискриминаторски содржини и во самите учебници во високото образование. Ме интересира колку често наидувате на вакви појави и дали воопшто институциите и универзитетите се коригираат кога им укажувате на вакви пропусти во самиот едукативен материјал. Одлично прашање, одлична тема, ти благодарам што ја начнуваш. Иако немаме многу време, јас многу кратко ќе се осврнам дека во изминатата декада сме се соочиле со наоѓање на околу повеќе од 20 учебници спорни кои што ги сметаме за спорни, кои што се дел од наставните програми на различни факултети. Ние секако сме инсистирале и сме правеле обиди да стапиме во контакт дали со автори или со институциите каде што овие учебнички помагала или учебници се користат и така натаму, меѓутоа навистина биле безуспешни. И секако дека ваквите проблеми со несоодветни содржини, несоодветниот аспект дека навистина имаат вознемирувачки содржини и врз основа на родови малцинства, сексуални малцинства, сексуална ориентација, меѓутоа исто така врз жени каде што се врши вознемирување, стереотипизација и така натаму, исто така и врз различни различни етникуми, луѓе кои што припаѓаат или се идентификуваат со различни етникуми и така натаму, така што во сите степени на образование сме реагирале, сме насочувале, сме напоменувале дека тоа е и многу штетно и исклучително со оглед на тоа што прави поделби, ги вознемирува луѓето, им ги повредува човековите права и на крајот на денот им го повредува достоинството, со што сето тоа не само што влијае на таков начин, туку влијае на нивното сеопшто функционирање, нели, доколку вие од најмала возраст децата ги учите да сметаат за одредена заедница, да креираат мислење врз основа на неточни, непроверени информации кои што нели се дискриминирачки. Тоа е на крајот пораз за целото општество, што и кај нас еве последиците ги живееме во нашето секојдневие, тоа е факт. Со некои секако дека било успешна соработката и одредени професори без проблем си ги повлекле одредени содржини или параграфи кои што биле нели или застарени или навистина содржиле дискриминирачки, вознемирувачки содржини, но за жал некои апсолутно го одбиле тоа, не го прифатили, иако сме докажале врз основа на различни научни референции, секогаш ние работиме на застапување врз основа на знаење, не работиме врз основа на наше лично убедување, секако научно, со научни податоци во 21-виот век има толку многу напредна теорија, напредна литература, што сметаме дека се повеќе треба да се изучува, а не студентите да учат од учебници кои што навистина се застарени сваќања и веќе во земјите тие се како да кажам, веќе не се ни употребуваат, тоа се материјали кои што навистина веќе никој не ги цени дека треба да постојат. Во 2020 година мрежата за заштита од дискриминација со коалиција Маргини во соработка со сите членки на мрежата ја направивме првата тужба за утврдување на дискриминација во учебникот Основи на персонологија 2 од професорот доктор Благој Јанаков, за жал. Сега починат. Професорот веќе беше во пензија кога тужбата овој процес со тужбата започна, но неговиот материјал остана да се користи. Сега не ми е малку благодарна да зборувам со оглед на тоа што професорот почина, меѓутоа судската постапка во граѓанскиот суд во Скопје тече со оглед на тоа што рецензенската комисија е вклучена. Така што
ова е само ова е начин на вистина да покажеме дека се работи за проблематични содржини кои што немаат место во 21-виот век, особено кај млади луѓе кои што нели треба напредно да продолжуваат напред без да бидат обременети со вакви невистини. За жал гледаме во последните неколку месеци во другите степени, по ниските степени на образование имаме родители кои што навистина се трудат да се тргнат одредени содржини кои што ги сметаме навистина напредни. Вие не можете да испречите за различните етникуми или различните родови и сексуални малцинства да не постојат и да ги нема во литературата. И тука нашето залагање е не само да се искоренат, да се отфрлат овие содржини од учебниците или одредени учебници треба целосно да се повлечат, туку да се внесат афирмативни содржини со цел младите луѓе на сите степени образование и во високото образование да имат можност што подлабоко да научат за историите на овие луѓе и така натаму. Еве во истражувањето тука гледаме професорката убаво тоа го има офатено дека социјалната инстанца помеѓу различните да речеме хетеросексуални, нехетеросексуални студенти или пак лица со попреченост немаат толку честа интеракција. Тоа значи дека не можат да учат едни од други, едни за други. Тоа е многу голем проблем. И гледате дека последицата од сите тие стереотипи, предрасуди и така натаму одбивност се манифестира на ваков начин, што е поразително и сметам дека покрај нашите заложби за подобрување на легислативата, тргнувајќи од Законот за заштита, за спречување и заштита од дискриминација, каде што нели со него треба да има и подобрување во Законот за високо образование, тука исто во истражувањето тоа е, мислам дека и првата препорака, ако не се лажам. Покрај тоа, секако мислам дека многу мора да се работи на креативна имплементација на овие закони, не само во однос да бараме казнување или така натаму, туку повеќе, како што спомна и теа, повеќе да се работи на превенција. Пред неколку месеци, ако не се лажам, излезе една статија за беше насловена колку е нечујна, односно чујна трансфобијата во високото образование, каде што од новинарката Александра Спасеска, каде што, например, убаво ги детектира состојбите и баш точно се сеќавам во интервју со, мислам дека беше генералната секретарка при ректоратот во УКИМ, се кажува дали голем дел од проблемите со дискриминацијата во случајот беа трансродови лица, меѓутоа тоа важи и за сите оние кои што се дискриминирани по различни основи. Дали смета дека треба да има одредена сензибилизација и слично, и одговара дека не добиле таква понуда или слично. Значи, јас сметам дека самите институции, тие се доволно моќни институции да креираат средина која што самите можат тоа да го направат. Има професори и така натаму, значи нема проблем. Еве и невладините организации го правиме, меѓутоа тоа се институции кои што доста се вокални кога треба да се штити автономијата на универзитетот, па исто со тужбата на одредени професори не обвинуваа дека навлегуваме во забранување на слободната мисла, нарушување на автономијата, што апсолутно не е така. Нашата идеја не е цензура или слично, туку едноставно не перпетуирање на ненаучно засновани податоци. Така што сакам да кажам дека универзитетите во ова насока, во однос и на пријавување и на креирање на доверба, мора да создадат систем, значи тоа ми е и следното прашање до професорка Георгиевска. Пред крај сме на самата дискусија накусо, дали може како сумирано кои се препораките кои што истражувањето ги дава за надминување или барем за ублажување на проблемите со студентската дискриминација на универзитетите? Повторно ќе треба само да го... Така, значи генерално она што сметам дека е клучно и многу важно е да се слушнат студентите. Вакви анализи, вклучување на студентите со тоа дека имаме потреба да видиме што нив им недостасува, како што каже и колишката, значи ние треба да градиме што е можно поафирмативна средина во која што секој ќе се чувствува убаво, сакано и прифатено. Јас сега зборувам од страна не само како истражувач, зборувам и повеќе како психолог, нели идејата на сите
е да градиме среќни луѓе кои што ќе бидат компетентни, кои што понатаму ќе бидат атрактивни на пазарот на труд. Меѓутоа ние не можеме да зборуваме за лица кои што ќе бидат можеби атрактивни на пазар на труд и кои што ќе бидат изградени со соодветни компетенции ако не бидат изградени како соодветни личности. А ние сме тие кои што, ајде да кажам, веќе поминале из неколку филтри, не стои примерен и секундарен процес на социализација, меѓутоа тука дополнително треба да ги градиме нивните морални вредности, да им дозволиме да се доизградат како личност и со тоа да помогнеме студентите да бидат оние кои што ќе бидат двигатели на мислата и оние кои што ќе бидат и двигатели на нови во креирање на новите политики кои што ќе направат еднаквост на шанси за сите. Теа, еве, кажа и професорката, па би завршил со вас, да се слушне гласот на студентите. Каков е гласот на студентите? Еве, кои се вашите препораки за надминување на оваа состојба? И што можете да направат и самите универзитети, што можат да направат самите студенти? Да, така, јас пред се сметам дека им порачам на студентите што е можно повеќе да се информираат, да се едуцираат. Јас мислам дека основата на секое здраво и прогресивно општество е едукацијата и само едукацијата. На тој начин ќе создаваме една средина која што е поволна за сите. Ако си ги знаеме правата, ќе знаеме кога ни се прекршени, ќе знаеме кога ќе можеме да пријавиме. Студентските представници, било да е тоа студентски правобранител. На крајот на криштата може да се пријави кај факултетските студентски собрања кои што повторно ќе не исконтактираат нас правобранителите, значи пријавувајте до било кој од студентските представници и имајте доверба дека заеднички можеме да се бориме против овие несакани појави. Ете, убави пораки за крајот на оваа денешна дискусија, јасно и гласно. Вам ви благодарам за учеството во оваа дискусија. Сите оние кои не следеа ги повикувам, еве, како што кажа и Теа, на самиот крај да пријавуваат вакви случаи доколку доколку биле жртви на нешто такво, или пак, еве, доколку сакаат да споделат некои впечатоци слободно, значи, еве, ние како новинари стоиме на располагање, можат да не контактираат во секој момент. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. До следната дискусија, јасно и гласно, поздрав.